Почитувани граѓани, почитувани родители и ученици. Денес, 1 септември, наместо со традиционалниот почеток на учебната година, Македонија се соочува со хаотична и неизвестна состојба во образованието. Освен одложениот почеток од 1 октомври, ситуацијата бележи и средношколци на улиците, наместо во училишните клупи, од една страна, и неинформирани родители и ученици од друга страна. Владата на Заев нема стратегија за заштита на здравието на младите и безбеден старт на учебната година. Наместо старт на учебна година, добивме ученици кои со право протестираат и збунети родители. Се претворивме во држава на жолт печат, каде информации за образовниот процес се добиваат од портали и социјални мрежи, наместо по службен пат од училиштата. Владата, предводена од СДСМ, веќе имаше неколку месечно искуство со настава во услови на криза, од која, за жал, ништо не научи и не извлече можни решенија. Одложен е почетокот на школската година, само заради неорганизираност на старата влада и училиштата раководени од нивни кадри. За скратена наставна програма веќе 6 месеци неуспешно се говори, а протоколите за учениците наместо навреме беа изработени со закаснување непосредно пред 1 септември. Учениците од стручните училишта, сместувањето во училишните домови и превозот на учениците се исто така прашања кои се уште висат во воздух. ВМРО ДПМН неколку пати досега излезе во јавност со конструктивни предлози и решенија за предизвиците во образовниот процес. Овие предлози вклучуваа неколку модели на настава, меѓу кои и комбинирана настава, како и можност различни општини да имаат различни опции согласно состојбите. Ваквите предлози во целост се поклопуваат со она што сега го бараат средношколците од улица. Оваа влада е должна да одговори зошто ги отфрли конструктивните предлози кои доаѓаа од опозицијата. Зошто во време на здравствена криза креира дополнителни кризи и во образованието? Зошто нема план? Владата да објави список кои чекори ќе ги превземе за подобрување на условите за учење во школите. Очигледно е. Ова е влада без јасна цел, недостаток на визија и со многу паршалници како понатаму. А цената за сите неизини недостатоци, за жал, ќе ја плаќаат денешниви ученици и општеството во целина. Благодарам.